Сега се наоѓаме кај чешмата која ја спомнавме на почетокот во ова утро, а веќе е пладне. Навистина е уредена, Драмечка чешма, има и натпис, има и кој ја донирал. Значи, да повториме приказната за оваа чешма, за реконструкцијата што ја направивте пред три-четири месеци. Да, па оваа чешма, водата од оваа чешма е многу добра, чиста вода, најчиста во регионот. Како се вика локацијата, местност? Па, локацијата се вика Димовци, али атарот на село Драмче и затоа ставивме надпис Драмечка чешма. Ние уште порано баравме од општината Делчево да ја реновира, да ја реконструира чешмата, но општина Делчево не ни излегло во пресрет да ја реновираме чешмата и се обративме до Брегал и тие, газдите на Брегал ни излегоа во пресрет и ја обновивме чешмата, ја собравме водата и ја. Ние ве сега гледаме како луѓе си полнат. Каква е таа вода? Зошто тука баш? Затоа што е убава. Да, многу луѓе гледаме, секогаш има. Убава е водата. Може би бавно тече, ама е. Да. Право да ти кажа, тука вода немаше. После од кога направиме и дојде вода. Значи нешто има. Тоа е Божја работа. Сега малку дотерано е. Да, сега е по-дотерано просторот. Алал нека му е на чорбаџијата дека е направено нешто за народот. Сега само просторот малку го уредивме, ама сакаме и паркингот. Ќе тражиме од општината Делчево паркингот да се асфалтира, за да нема летно време да нема прашина и да може возилата слободно да застанува, луѓето да си полнат вода. Проверена инаку е водата, кажавме. Вода, да, најчиста вода во регионот. Да, со гаранција. И голема благодарност до Брегало Делчево. Најхуманата фирма во Делчево. Што помага за вакви работи, камо да има и други такви како нив, да помага за нашата општина. Браво.